Се зголемува бројот на дечињата кои што заради уписот во градинка или во прво одделение периодов се вакцинираат согласно редовниот календар за имунизација. Нецелосно вакцинираните не добиваат потврда за прием, информираат од детскиот диспанзер при Здравствен дом Куманово. Во Куманово вакцинацијата против МРП како изминатите години има најмал регистриран опфат и изнесува околу 40%. Секако дека пред уписите во градинка, како и пред уписите во основните училишта и средните училишта, некако се чувствува малку пораздвиженост и поголема посетеност на нашиот вакцинален пункт. А сето тоа е благодарение на тоа што нашиот тим, односно екипата која што работи тука, постојано ги контролираме вакциналните картони, евиденцијата што ја имаме за вакцина и, да кажем, ги потсетуваме сите оние кои што некако заборавиле или од било која причина не дошле да се вакцинираат. Тоа истото се однесува и за упис во градинка, а исто така се однесува и за упис во основните училишта. Така да секој оној што има пропуштена некоја вакцина може да дојде да си ја прими за да се комплетира вакциналниот статус, за да биде комплетен вакциналниот картон, така да за да му послужи на детето дали за градинка, дали за упис во училиште. Во градинките проблемот е тоа што до сега, значи, имавме доста голем број на невакцинирани дечиња, меѓутоа, сега да кажам дека се подобрува состојбата и голем број дечиња што немаа примено вакцини, дојдоа и се вакцинираа. Значи, потврдата за примени вакцини е фотокопирање на картончето за имунизација, со тоа што тие го приложуваат и од додека ако однесат несоодветен картон, од градинката претпоставените и ги упатуваат овде кај нас да се довакцинираат, значи да си ги завршат своето вакцинирање и да си имаат комплетно сите примени вакцини. Во вакциналните картони најмногу недостасува МРП вакцината, меѓутоа, у глобала земено дека и оние деца што не се вакцинираат недостасуваат сите. Така да, некои ги имаат само оние што се примени на раѓање, БЦЖ и хепатит Б. Сега некои доаѓаат и без тие примени вакцини или воопшто не се појавуваат, па ние преку патронажната служба воспоставуваме некој контакт, меѓутоа, за жал да кажам дека наидуваме и на таква реакција од родителите кои што стриктно кажуваат дека нема да ги вакцинираат своите деца. За да се запише во прво одделение, значи, треба да има примено три дози од тие вакцини што се дифтерија, тетанус, пертусис, хемофилус инфлуенце, значи, детска парализа, треба да има МРП вакцина, треба да има две дози и ревакцина од Превенар и треба да има рота вакцина три дози и на 18-месечна возраст, ако редовно имунизирано, треба да ја има ревакцината, првата ревакцина од овие првични три дози од дифтерија, тетанус, пертусис, комбинирани.